Куд 7 септември од Македонски Брод, по повод својот патрон празник го одржа годишниот концерт на кој што членовите од ова здружение се представија пред многобројната публика. Друштвото брои 80 на членови поделени во различни групи и категории, а во состав на културно-уметничкото друштво функционира и оркестар. За овој концерт се подготвувавме месец дена, но и нашата работа е активно преку целата година. Земаме учество на сите манифестации во нашата држава и имаме гостувања надвор од нашата држава во странство. Имаме добиено голем број награди, признанија за нашиот фолклор, за изведба на сцена, на реви на народни носи и така натаму. Младите сакаат ли да ја продолжат традицијата фолклор? Па да, во нашиот град младите земаат активно учество во фолклорот и имаме голем број на подмладок, така да сакаат. Членовите на Куд 7 септември се представија како со народни ора, повеќето карактеристични за поречкиот крај, така и со народни песни. А интересно беше тоа што освен песните и ората, тие презентираа и неколку народни обичаи. Радува фактот што Македонски Брод е регион каде што огромен дел од младите ја почитуваат македонската народна песна, фолклор и традиција. Колку време се подготвувавте за овој концерт? Долго време, низ цела година имаме проби за ова, исто така за многу други настапи кои што се одржуваат низ цела година. Зошто се одлучивте за народната песна и игра? Што е нешто ви прилекува кај неа? Па не знам, традицијата, песните, ората, таа убавина на порече, на Македонија. Колку вашите врсници го следат македонскиот фолклор, македонскиот етнос? Тие што го почитуваме, што го сакаме, ова сме сите тука, а тие што немаат шанса да учествуваат, ќе не гледаат денес на ваквата сцена. Вие сте сестри? Заедно се запишавте? Да. И зошто се запишавте? Еве, што ви приликуваше кај народната музика? Љубовта кон традицијата и фолклорот. И убаво е чувството да учествуваш во фолклорот. И да играш и да се почитуваш ко сите. Вашите врсници сакаат да бидат дел од македонската народна музика? Тие што учествуваме сакаат, да. И мило ние што учествуваме сите. Освен во Македонски Брод, еве на годишниот концерт, каде се настапувате? Битола, настапуваме Скопје, Вевчани, на Качамак исто бевме. Исто така и Србија бевме. Да, и Србија бевме. Ќе продолжите и во иднина да се занимавате со оваа музика? Да, со задоволство да, ќе продолжиме. И од срце. Денеска ќе се представиме со многу ора. Се разбира, ќе има настапи големите и малите, и малата и големата група, и ќе биде, да. Ората се од поречкиот крај или од цела Македонија? Од поречкиот крај, повеќе се. Повеќето се од поречкиот крај. Доаѓам од село Сванско-Македонски Брод и ја многу ја сакам мојата македонска народна песна. И тоа. Со која песна ќе ни се представиш? Со Ајдо и Мејано. Зошто токму таа многу ти се допаѓа? Да. Ќе настапуваме со разни ора. Некои од нив се Лазаренки, Малешевка, Чумата, Тресаница и многу други. Што ве прилекува кај македонската народна музика? Па тоа што е весела, го разигрува срцето и убаво. Години сте дел од ова друштво? Па околу 6-7 години. Како се запишав, дали се сеќавате? Па мојата сестра поголема учествуваше и така ми се јави жалбата за јас да учествувам во ова културно-уметничко друштво. Инаку Куд 7 септември постои од 1981 година, а ова е датумот кога Македонски Брод се ослободува од фашистичкиот окупатор.